Во населеното место Самоков ќе се одржат два настани, а тоа се трет поред Самоков екстрим и велосипедската трка Велочен испорече. Овие настани се одлична можност да се виде недопрената природа на општина Македонски Брод, која изобилува со многу бројни шуми, извори, пештери, билки и многу други ретки можности кои може да се видат само во нашата општина. Овие настани се одлична можност за развој на руралниот туризам, алтернативниот туризам и за заживување на поречието како привлечна дестинација за многобројни туристи кои ја сакаат природата и кои сакаат да уживаат во овие убавини. На први ќе се одржи ревијалниот дел на манифестацијата, односно настанот, фестивалот на отворено, Самоков екстрим, каде што ги покануваме сите граѓани во земјава, а и надвор од неа, навремено да се обезбедат сместување во некои од нашите сместувачки капацитети, а тоа се ресторанот Белица, Чифлик, Извор Манастирец, Пешна и останати сместувачки капацитети. А оние кои сакат малце повеќе адреналин, тука во населеното место Самоков ќе има можност и за кампување да си понесат со себе само позитивна енергија, шатор и бесплатно може да се сместат на стадионот кој се наоѓа во Самоков и може таму да престојуваат. Во покрај ревијалниот дел кој ќе биде во сабота, официјалниот настан ќе се одржи во недела, каде што подетално нашите пријатели ќе ве запознаат за сите тури кои ќе се одржат во неделата. Така да, покрај овај спортски дел, каде што очекуваме повеќе од 700 гости, каде што ќе има покрај спортскиот дел, ќе има и базар, каде што ќе може да се видат и вкусат традиционалните локални производи, како што веќе некои од вас добро знаат, во нашата општина изобилува природниот мед од Дабов Костен, производите кои се произведуваат од медот, потоа сирењето, локалните зелници и пецива кои ќе бидат и ќе можат да се вкусат во на овај настан. Општина Македонски Брод сака да ве покани сите кои сте кои уживате во адреналинот, кои сакате да видите прекрасна природа, да присуствувате на 1. и 2. јуни 2024 година во населеното место Самоков, општина Македонски Брод, да уживате во поречието и сигурни сме дека нема да биде ова само еднаш, дека секогаш со позитивна волја и позитивна енергија ќе се вратите секогаш. Сега би препуштила малце повеќе околу возењето и турите да ве запознаат моите колеги на масата. Вања Димоска, вработена во Општина Македонски Брод, во секторот за комунални дејности, лер, урбанизам и животна средина. Јас сум Гоце Бојковски, представник на Сдруженијето Форум за авангардна креативност, кој е коорганизатор на фестивалот на отворено Самоков екстрим. Денес тука сакам официјално да се заблагодарам на Општина Македонски Брод и градоначалникот Жарко Ристески за довербата што ни ја даваат нас на Сдруженијето и нашите капацитети годинава и во изминатите две години. Да се заблагодарам на Сдруженијето за мотокрос Hard Enduro од Прилеп, Сдруженијето Offroad од Прилеп за теренски возила, Сдруженијето Пелагона Прва, која ќе биде задолжена за планинарската тура, и Сдруженијето Велоче, со која имаме и до сега одлична соработка на локално ниво, а како ексклузива можеме да ја најавиме едната соработка на државно ниво, бидејќи пред само една недела сите сдруженија од нашата држава на број околу 25 формиравме една асоциација на аматерски спортски клубови и сдруженија. Ивани медиуми, почитувани представници од Општината Македонски Брод,
и другите здружения кои го помагаат овој настан и се дел од тој настан. Ние како велоучени споредачи, како велоучени здружение од Прилеп, годинава одржуваме шести пат оваа велосипедска тура, трета година веќе во склоп на Самоков екстрем викендов, што е помагната од Обштината Македонски Брод. Годинава ќе бидеме на сосем нова локација и така се вика и годинашна матура на другата страна поред шијето. Одиме од извор манастира ќе биде стартот, црквата Пресвета Богородица, Томино село Сушица, Инче, Могилец и пак назад, должина е 30 нешто километри. Во склоп на ова годинашна матура ќе има и уште една помала тура Лайт, за помалку спремните. Ќе бидеме сместени во извор манастирец, ресторанот, оттаму се почнува. Имаме место за камп, со шатлик дојде, сметувачки капацитети. Дојдете на 1-2 јуни, да се помените убави да откриете другата страна на пречијата. До сега не е таа возена, воопшто со велосипеди. Нема ќе биде прва, се надаме в година друга, друга тура, пошто има изобилие на неискорисни капацитети и предели во поречијето. Ова е само мал дел, што до сега во овие 6 години што сме изкористили, што сме извозили, али има многу, многу да се што да се покаже, што да се види таму и се надаваме дека пак ќе биде како што треба сето. Уште еднаш, фала за соработката до сега што самовите здружение што се во склоп на Стамоков екстрем викендов, тоа е началник Жарко и тоа е тоа. Да, да. То сега во овие 5 години околу 120-130 учесници сме имале. Очекуваме па година така да биде. Може в година фазла, те Боже. Имаме најава дека ќе дојде од Србија, од Вајлево има еден клуб, од Грција иде од Воден. Година треба да втасе сега. И вот и македонските града што се тие. Марјана Георгиевска, Сдруженијето Пелагона Прва, еден од водичите на планинарската тура. Оваа година, по трет пат, имаме можност да ги откриеме убавините на Самоков и на Поречието. Како наша дестинација, ја одбравме планината Добра вода, како редко посетувана планина, но која што плени со недопрена природна убавина и зеленило. За сите љубители на планинарењето создадовме една патека, кружна, од 15 км. Патеката почнува и завршува во Самоков. Патеката би ја категоризирала како средно тешка тура, која што е прилагодена за сите возрастни групи, односно за сите генерации, но не би ја препорачала за почетници, односно за оние кои што немаат никаква физичка активност. Што се однесува до опремата, значи потребно е стандардна планинарска опрема за овој период од годината, не треба нешто посебно, специфично, но она што би сакала да го нагласам е дека за сите оние планинари кои што доаѓаат од Прилеп, како и предходната година, така и оваа година имаме обезбедено превоз од Прилеп до Самоков и назад, но бројот на места е ограничен, па поради тоа, освен што сакам да ги поканам сите да дојдат и заедно да ги откриеме убавините на Самоков, побрзо да си го обезбедат своето место во организираниот превоз, за да можеме на 1-2 да се дружиме и да си поминеме прекрасно. Благодарам. Јас сум Дијан Пиревановски од Прилеп, од Хартен Дуро Клуб Прилеп и еден од водичите кој ќе биде задолжен за мотокрос, за моторите кои ќе возат патеката на 2 јуни 2024 година на Екстрим Самоков. Создадовме патека во должина од 65 км, која ќе тргнува од Самоков до манастирот Свети Никола. Патеката е лесна, авантуристичка. Очекуваме голем број на посетители, така да многу е важно да се задржи редот и дисциплината на возењето. Како што кажав, тргнување од Самоков до манастирот Свети Никола, каде што е предвиден ручек за сите учесници на настанот. После тоа се тргнува од манастирот Свети Никола до село Битуше
и од цело Битоше до Самоков, со што ја завршуваме целата тура во должина од 65 км. Патеката е лесна, авантуристичка, можат сите да учествуваат со технички исправни возила, што е многу важно, и со опрема што е предвидена за теренско возење, заштитна опрема за теренско возење. Водичи ќе има на почетокот, на средината и на крајот од коланата. Така да посакувам да ги почитуваат сите правилата на возење, и тоа е тоа. И да уживаат во самото возење. Како? Очекуваме некаде повеќе од 50 или 60 учесници што се несува за во страна на групата на мотори. Така да голема група, голема одговорност, и тоа е тоа. Јас сум Конески Благое, представник на Offroad клуб Прилеп. Годинава имавме чест и привилегија да бидеме повикани од организаторите на Самоков Екстрим и да помогнеме колку што можеме како клуб да се маркира една добра патека во должина од 65 км, која годинава ќе се вози низ поречието. Пред се апелирам и сакам да нагласам дека оваа патека е чисто од авантуристички карактер, што значи дека нема да има вклучено трки и такви работи, така да апелирам до сите учесници, кои би требало да бидат негде околу 50 на број, да се придржуваат до правилата на организаторот, со цел да се избегнат било какви несакани последици и да се наруши интегритетот на настанот. Што се однесува во техничкиот дел, за учество на турата потребни се во најавата на самиот настан е потенцирано дека потребни се возилата да бидат со 4x4 погон, односно погон на сите 4 тркала. Пожелно е да се има и дополнителна опрема во возилата со цел доколку има некој дефект или било што да може да се реагира и повторно да не се наруши текот на целата трка. Тргнувањето е од Самоков. Крајната точка е манастирот Свети Никола. Таму се има организирано ручек и од тука по истата патека 4x4 офроуд возилата се враќаат во Самоков. Уште еднаш би апелирал до сите учесници да се придржуваат кон правилата што се зададени во од самиот организатор, за да се помине како што треба и во најдобар ред, и сите да уживаме во природните убавини кои ни ги нуди Општина Македонски Брод. Благодарност уште еднаш до организаторите и до Општина Македонски Брод, кои што се уважија да не поканат и заедно да го спроведеме и да го реализираме овој прекрасен настан. Ги поканувам сите АТВ мотори, со мотори и собственици да присуствуваат, ќе биде добро, забавно и ќе има забава. Сакам уште да дополнам дека до овој момент има многу голема заинтересираност за учество на фестивалот Самоков Екстрим од многу здруженија од повеќе градови на Република Македонија. И сите оние што сакат да се запознаат за деталите на фестивалот и на турите кои што се дел од овој фестивал, можат да го посетат фанпејџот Outdoor Festival Самоков Екстрим, каде што ги има сите детали и одговор на сите прашања што следуваат понатаму.